Што да гледачи, продолжуваме понатаму со емисијава, како што најавив пред малку, мои гости на програмата на ТВ каналот ВИС се двајца професори од Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица. А тема на разговорот ќе ни биде еден интересен проект, или проект на USAID за меѓуетничка интеграција на младите во образованието. Гости во студиово се Натка Јанкова Алагозовска, професор по англиски јазик во Никола Карев, и мој стар добар пријател Ице Беличев, професор по македонски јазик во ова училиште. Добар ден, добре дојдовте во нашево студио. Ви благодариме на поканата. Добар ден и добро ве најдовме. Ице има по-големо искуство од тебе, Натка. По повеќе пати ми бил гостин, се надам дека убаво се чувствувате во студиото, да? Добро. Господине Величев, можете ли да дадете неколку општи информации за самиот проект? Да ги запознаеме гледачите за што всушност станува збор? Така, еве најнапред благодарам. Малку погласен ќе ми биде. Да, ви благодарам за топлото добре дојде, навистина тука се чувствувам убаво кога доаѓам. Така. Бидејќи не ми е прв пат, често се гледаме, но сегаш нели со различна тема. Еве денес темата е меѓуетничката интеграција за младите во образованието. Тоа е проект кој што е поддржан од УСАИД, го спроведува Македонскиот центар за граѓанско образование во соработка со Младинскиот форум. Станува збор за еден 5-годишен проект кој што започна да се спроведува во 2017 година, а ние се вклучивме јануари 2018 година кога ги почнавме обуките. Меѓутоа, ова не е така млад проект, бидејќи започна да се спроведува години наназад, меѓутоа тогаш беше проект за меѓуетничка интеграција во образованието, каде што беа вклучени голем број средни и основни училишта од цела територија на државата, но сега е во една попроширена форма, ќе наречам, да, бидејќи се работи за проект за меѓуетничка интеграција за младите во образованието. Значи, може да се вклучат голем број млади во тој проект, а нашите ученици, бидејќи нели веќе се средношколци, ни ги вметнуваме токму во таа категорија во младите. Целта на овој проект е подобрување на меѓуетничката кохезија меѓу нив, меѓу младите, нивната соработка, нивниот соживот. Овој проект исто така може да допринесе во предметот граѓанско образование, како треба учениците да се однесуваат, што може да научат, да ги надминат сите предрасуди, сите стереотипи кои што стојат пред нив, и овој проект е во добро партнерство, значи со сите образовни институции низ цела држава, во партнерство со сите средни и основни училишта, меѓутоа и во партнерство со општина Струмица. Значи тоа е накратко општо што можам да кажам за овој проект. Значи ли тоа дека овој проект е апсолутно се спроведува во сите општини, во сите градови во државата, и дека се вклучени сите училишта? Дали во Струмица сите основни и сите средни училишта се вклучени? Така, значи овој проект се спроведува буквално низ цела земја. Така. Меѓутоа етапно се вклучуваат училиштата, не се вклучени сите училишта наеднаш, меѓутоа од секоја општина има вклучено училиште, и сега понатаму во блиска иднина се надевам дека тие училишта кои што не се вклучени, мислам дека и тие мора да го поминат тоа, затоа што таа меѓуетничка интеграција мислам дека е и tekako важна за сите ученици, без разлика дали се од основно или пак се од средно училиште. Меѓутоа ги опфаќа сите. Така. Госпожа Алагозовска, можете ли да ни дадете неколку општи информации за искуството на наставниците, за досегашното искуство што го имавте, од обуките на вас наставниците, се разбира, и за креативните работилници и форумот театар во рамките на проектот? Што е тоа форум театар? Кога тоа ќе се спроведе? Вака, ние како наставници многу често учествуваме на обуки, но ова беше нешто многу поразлично, многу поинтересно и попрактично. Ние поминавме низ 2 циклуси на обуки. Првата обука беше обука за креативни работилници, преку која ние се стекнавме со вештини да ја обучиме и нашите ученици како на креативен начин да се справуваат со социјални проблеми. Потоа во февруари поминавме низ друг циклус на обуки,
обука за форум театар, тоа е веќе нешто друго, нешто ново. Бидејќи еве јас како професор по англиски јазик практикувам игра на улоги во часовите, но ова беше нешто ново, научивме нешто ново. Една платформа преку која учениците можеат сами да предлагаат решенија на социјални проблеми и истите да ги тестираат. Многу е интересно што тие сами предлагаат решенија и истите ги тестираат и наоѓаат начин за една по-позитивна насока на овие социјални проблеми. Да. Колкав е интересот кај учениците за такви проекти? Интересот беше голем, но сепак моравме да бидеме ограничени на околу 25 ученици. Тие постојано прашуваа кога ќе имаме обуки, бидејќи се запознаваа меѓу себе, комуницираа, ги развиваа вештините потребни за успех во 21. век, а тоа е само иницијатива, соработка, комуникација. А што е тоа форум театар? Па како што кажав, тоа може да се свати како една платформа во која учениците добиваат од типната помисла е театар, нели? А за театарот во училиштето е задолжен и забеличен, ама не е тоа значи класичен театар. Значи не е класичен театар, учениците добиваат една задача како некој социјален проблем кој тие треба да го изведат и другите ученици се во публика и тие го слушат тоа и даваат нивно решение на проблемот, значи подобро решение на проблемот и самите тие од публика потоа се вклучуваат во решението на проблемот. И на тој начин тие развиваат многу вештини, како што кажав, само иницијатива, соработка и се разбира, многу е интересно тоа што тие почнаа да соработват со учениците од другата етничка припадност. Добро. Господине Беличев, како се спроведуваат тие креативни работилници? Може ли да им ги доловиме на нашите гледачи? Така, секако. Тоа беше навистина еден многу интересен процес и покрена голем интерес кај учениците. По завршувањето на нашите обуки, на кои што бевме јас и мојата колешка Натка, бевме обврзани нели да формираме група од ученици. Групата требаше да брои некаде околу 25 ученици максимум и затоа таа кажа дека интересот беше голем, но нели бевме ограничени и моравме да направиме одредена селекција. Меѓутоа кога ја вршевме селекцијата, моравме да внимаваме и на балансот околу процентот на застапеност на родовата припадност, на етничката припадност, значи да не се да не се осетат запоставени ниту едните, ниту другите и така да моравме тука да обрнеме поголемо внимание и така се случи. Значи во таа група од 25 ученици имаме ученици и од македонска и од турска етничка припадност. И чинам дека ни едно средно училиште во Струмица нема таква застапеност на ученици од турската националност. Па сметам дека е така. Најмногу е тоа. Меѓутоа тоа е навистина нели некогаш интересно и предизвик да се работи со два етникуми. Работилниците се одвива еднаш неделно во време траење од 2 школски часа или некаде сат и половина. И навистина беше многу интересно и беше вистински предизвик да се работи со тие ученици, бидејќи откривавме многу таленти. Откривавме голем број вештини за кои што не сме знаеле дека учениците може тоа да го направат, да го сработат и така натаму. Меѓутоа нивната желба и нивниот интерес кај нас создаваа елан за работа. Значи нас не тера што повеќе и повеќе да работиме за да дојдеме до тоа што го сработивме и ќе го изнесеме како краен продукт, како краен резултат. Навистина преку учениците, значи преку тие жарчиња кои тлеат во нив, успеавме да разгориме еден оган, да ги откриеме нивните вештини со кои што тие располагаат. Навистина самите деца се вистински уметници во она што го умеат, што го знаат. И покрај тоа, нели, што ние преку сценски игри
успеавме да допреме до нив, да ги заинтересираме, затоа што и тоа им беше многу важно, затоа што работилниците не се одвиваа со класична теоретска настава, туку се одвиваа буквално преку сцени, преку игри, кои што ете и ние како наставници додека бевме на обуки ги правевме, учествувавме во тие сцени, така да буквално сликовито им ги пренесовме на учениците. Тоа беше посебно интересно за нив, бидејќи дел од нив се гледаат како глумци, дел се гледаат како пејачи, затоа што и крајниот продукт е некој си сценско-музички перформанс. И особен придонес беше токму тоа што учениците се сплотија меѓу себе, без разлика на нивната вера, на нивната етничка припадност, родовата и така натаму, значи успеавме да изградиме буквално една група која што ги надмина сите стереотипи и сите предрасуди и сето она што сметаат дека е пречка. Видоа дека не се различни, дека сепак сите се исти. И затоа сме посебно горди на тоа, бидејќи направивме една група која што утре ќе знае како да чекори во иднината. Ја свати демократијата, ја свати суштината на секојдневието. Оно што ми се наметнува како прашање е колку без еден таков проект постои таа интеграција меѓу учениците, во случајов учениците македонци и учениците турци. Неопходен е ли таков проект во смисол што велат вашите секојдневни искуства? Постојат ли бариери помеѓу едните и другите? Моето работно искуство досегашно не го вели тоа дека постојат некои кој знае какви бариери. Така, тоа ме интересува. Барем не кај нас во нашето училиште, учениците сегаш добро соработуваат и се сложуваат. Значи, досега не сме наиделе на некој голем проблем. Меѓутоа, сметам дека ова е и текако добро, затоа што може да им помогне уште повеќе. Значи, досегашната пракса со овој проект покажува на тоа дека тие се изградуваат уште повеќе како личности. Дека сваќаат треба да бидат заедно. Едноставно, така треба да го поминуваат секојдневието, бидејќи се нашле во средина каде што има припадници од 2 или 3 етнички заедници, без разлика. Сметам, значи, ке речем и дека е неопходен, потребен е, навистина е потребен. Добро е тоа за учениците и за самите нас, секако. Господи Јела Ѓозовска, во рамките на овој проект денес ќе се одржи една активност на збор за јавна презентација. Што таа треба да донесе? Што таа содржи? Значи, оваа презентација произлегува од обуките што ги спроведовме заедно со учениците и тие преку овие обуки научија нови вештини и сакаа да покажат што научиле пред нивните наставници и родители. Тоа што ќе се случува денес е мултимедијален настан, кој се го нарековме традиционално модерни, како што кажав, преку кој тие ќе ги покажат своите знаења. Тоа што го научија со нас во текот на оваа година. Така. И тоа е тоа, така? Да, еве... Тоа е тоа што е вредно да се знае, да го знаат гледачите. Еве само да се надоврзам, ние заедно со колегата избравме нешто што е автентично, карактеристично за Струмица и го прикажавме преку овој сценски настан. А што е тоа, ќе ни откриете ли? Еве, јас би сакал да откријам за гледачите, може би тоа ќе биде и поттик да дојдат и да не видат. Значи, повторно се задржавме на театарот, нели основата ни беше тој форум театар, сцените, сценската игра. Земавме еден секојдневен пример, наш струмички, една наша струмичка традиција, затоа што сметам дека е добро да си ја негуваме, да си ја чуваме традицијата. Меѓутоа, направивме две интересни сцени каде што треба да се реши проблем. Во првата имаме студир на генерации, а во втората сцена имаме студир на традиционалното и модерното. Добро. И тоа само ќе го откријам. И не ни откривате за каква традиција станува збор? Нема да откриете, добро? Нема. Па добро, ајде.
дамите имаат предност, нека биде така, нема да откриеме зашто станува збор, само ќе потенцираме уште еднаш дека станува збор за една стара струмичка традиција, која што сметам дека треба да продолжиме, да си ја чуваме и да си ја негуваме. Меѓутоа, покрај тоа, значи покрај сцените што се подготвени, ќе биде збогатен тој настан или тој крајен продукт со музички дел. Тоа е тоа што ќе го кажам. Оно што ме интересира е исто така, што после презентација? Проектот продолжува? Да, проектот продолжува затоа што нели кажавме, тоа е проект кој што трае 5 години, има поминато само 1 година. И во иднина ќе продолжиме со соработката со останатите училишта, со УСАИД, со такви активности, со општината и со какви активности продолжувате понатаму? Па активности кои што се поврзани и кои што ги налага самиот проект за меѓуетничка интеграција за младите во образование. Да, јас нема да ве пуштам да излезете од ова студио пред да ве прашам што има друго ново во училиштето. Ица, ти си активен на полето на литературата и на театарот. Што е ново во Никола Карев надвор од овој проект за меѓуетничка интеграција на младите во образованието? Па ново, можам да кажам дека секојдневно се случуваат. Подготвува ли представа нова како минатите години? Секојдневно се случуваат некои новости, навистина имаме со што да се пофалиме, учество на најразлични манифестации, надпревари, еве допрва ќе започнат и така натаму. Во полето на литературата, да, секако дека работам, започнуваме со нешто ново, ќе започнеме со нова драмска представа. Се знае ли кој текст? Се уште е многу рано тоа да се открие, затоа што тоа ќе се случи некаде во второто полугодие. Каде се надевам дека ќе биде готова на пролет, допрва почнуваме. Интересно е тоа што учениците со кои што работам оваа година се прва година, секако дека нема да бидат изземени учениците од останатите класови, меѓутоа тие веќе прашуваат бидејќи знаат дека години наназад во училиштето се произведувало по една таква представа и веќе, значи интерес кај нив има и прашуваат професоре кога ќе почнеме со проби, ќе спремаме ли драма и така натаму. Мене тоа посебно ме радува затоа што тие се иницијатори за еден таков проект. На мене тоа ми годи секако и ќе има представа. Моите разговори од тој тип само потврдуваат дека мощна бројни се активностите во Средното општинско училиште Никола Карев. Секако. И тоа ме радува и мене и треба да ги радува сите струмичани, бидејќи полека, но сигурно забораваме на она како го викавме ова училиште, го викавме каубојското. Еве, јас би сакала да додадам нешто од областа на англискиот јазик. Следната недела имаме уште еден настан, да завршуваме со овој проект и следниот петок имаме обука за наставници по англиски јазик. Нешто поврзано со оваа тема, културолошки компетенции на наставници по англиски јазик. Еве, јас како докторант од оваа област ќе имам можност да одржам една таква. Ќе се обидам да биде креативна работилница и да не биде традиционална, за да може наставниците да се стекнат со некои нови вештини. А малку да ни откриеш, кои се културолошките компетенции на наставниците по англиски јазик? Културолошките компетенции кои се потребни за совладување на англискиот јазик веќе малку скршнуваат од таа потреба за native speaker competence. Значи целта е да се долови тоа што е делот од културата на англискиот јазик, значи да се научат традициите, културите на државите кои го зборуваат овој јазик, со цел да не доаѓаме до погрешни преводи кои се многу чести. Еве, јас ги среќавам кога читам книги на македонски јазик и затоа ми е полесно да читам книги на англиски јазик. Да, и не се толку чести. Ги има во книгите, ама најмногу ги има по филмовите. Таму некомпетентни луѓе до крај ги вршат тие преводи. Целта е учениците да се стекнат со знаење на јазикот, а не да се обраќа толку внимание на акцентот и на тоа напредното знаење на јазикот. Сепак е потребно, но малку кај нас е изоставена таа културен аспект од јазикот. Господине Величев, надвор од обврските во училиштето, јавноста ве познава како поет, што треба да очекуваме од твојата продукција? Па добро, поет, може би да, еве, благодарам на тој епитет што ми го дадовте, се обидувам, нели? Па наскоро
може да ја очекуваат мојата нова стихозбирка и тоа Која е поред втора? втора, да, само втора. Меѓутоа, сметам дека е и доволно. Задоволен сум со тоа што го имам досега напишано и постигнато. Меѓутоа, ете, значи, наближува крајот на почетокот за едно ново издание, за една нова стихозбирка. Тоа ќе се случи за кратко време. Може би кон крајот на годината, може би почетокот на наредната година, зависи Ние од со условите нетрпение тоа го очекуваме. и Значи, ќе се времето. случи повторно Да. некаква убава промоција, како што беше промоцијата на твојата прва книга, така? Се надевам, да, се надевам дека повторно ќе направиме убава и успешна промоција, но нели ќе почекаме на времето. Така. И така. Ти посакам многу успех на двајцата, госпожа Лагозовска и господин Беличев. Ви благодарам за овој разговор. Ви посакам успеси и понатаму во реализацијата на зацртаните активности од овој проект и се надам дека повторно ќе се видиме. За да ги запознаеме гледачите до кај е тој проект, да кажем. Благодариме за поканата и ете ве покануваме да присуствувате во 12 часот во Домот на Арама и следете ги сите наши активности кои што произлегуваат од нашето училиште, бидејќи навистина имаме со што да се пофалиме и што да покажеме. Благодарам уште еднаш. Почнуваме гледачи, тука е крајот на денешното издание на емисијата Дневна соба. Се раздалуваме сова со песната на денот која вие избравте со вашите гласови, бидејќи гласањето траеше, дури траеше и овој разговор. Од режијата знаат за која песна станува збор. Се гледаме утре во 10 часот, до тогаш довидување.